Лора овде од 112. Само кратко да ви кажам, испратен ви е настан за непрописно паркирано возило на тротоар. Да речеме, најдоброто што би можеле луѓето да се јават овде за погрешно паркирано возило да пријават, тоа е, да речеме, не толку болно према останатите, но се случуваат пожари, се случуваат луѓе загинати во сообраќајки, заглавени лица подолг период со мали деца во лифт, многу ги имало, навистина, ситуации кои што, за жал, доста од нив и не завршиле добро. Треба да бидеме прецизни, да ја примиме пријавата како што треба, да се сподели како што треба. Тоа е најголем предизвик. Полека, господине, смирете се, кажете ми локација. Во ред, господине, вие излеговте од станот, така? Во ред, бидете надвор, немој да влегувате внатре, ние ќе ги сконтактираме службите. Во ред, бидете достапни, господине. Можеш да помогнеш некому од секој аспект. Едноставно можеш одблизу да се соочиш со сите проблеми на луѓето и да најдеш начин на кој што ти со оние ресурси кои што ги имаш, се извинувам, само еден момент, има повик. 112, повелете. 112. Во ред, се случува многу пати на луѓе во џеб самиот телефон да им се стисне неочекувано и наеднаш вртат. Машки глас се јавува: „Извинете, зошто ја не сум во мојот стан? Фриждерот не е на таа страна каде што треба да биде.“ Потоа, кога малце ќе се расонат, сега се расонувале долго, да се јави и да каже дека: „Извинете, јас сум во друг стан на една девојка што туку што ја запознав.“ Не е лесно да се слушаат траурни повици за помош, особено од возила кои се тумбани, кога системот самиот јавува. Потоа имаме и смртни случаи, значи, разговарале со луѓе што биле на умирање. Знаеме сите и кога ќе слушнеме на вести колку тоа звучи потресно, а не па да го слушаме овде, при кој што луѓето викаат, бараат помош, а ти не си лично таму, туку од овде се трудиш да направиш максимум што можеш за да им помогнеш. Се трудам да не размислувам, но не можам да кажам дека не ме допреле тие ситуации и дека не често ги размислувам и дома, надвор од работа. Добро. Сакам да го прашам за еден настан. Мислам дека сум имала отприлика околу 400, помеѓу 350 и 400, не знам точна бројка. Да не се пријавува се, во смисла да не се држи линија зафатена или оператор за нешто што не е итен настан, за да се излезе во пресрет на некого што навистина му треба.